Боки 13 е прво обвинет и во случајот Меѓународен сојуз. Се товари дека како председател на невладинат ги измамил бизнисмените Селјан Мицевски и Ардијан Амзовски, од кои зел околу 1 милион евра, а потоа парите ги испрал. Тој лажно прикажувал дека ќе обезбеди државно неизградено земјиште за изградба на Европски центар за возрастни лица и мобилен сервис, како и субвенција од страна на државата и оштетените вака доведени во заблуда на штета на својот имот, му исплатиле преку Македонска авторска агенција износи кои надминуваат значителна вредност, и тоа 719.905 евра, односно 233.821 евро во денарска противредност, соопшти обвинителството. Во измамата му помогнале тројца, заменик председателката на Меѓународниот сојуз Јасна Мандик и асистентката на Боки Христина Блажевска. Ги изготвувале договорите, ги подигале уплатените пари и му ги давале на рака на правообвинетиот. А третата, што му помагала во измамата, била пратеничката Фросина Ременски, почесна председателка на сојузот. Трето, обвинетата со својот углед и авторитет го подржувала правообвинетиот на средбите со оштетените, давајќи му совети и упатства за да оштетените стекнат доверба во наводниот проект и однапред да уплатат одреден износ пари и да ги подпишат договорите, соопшти обвинителството. Ременски обвинението го дочека во собраниските клупи. Само уште една потврда за тоа дека конструкции без докази може да станат основи за обвинение. И тоа секако дека ќе се докаже. Меѓутоа, за тоа ќе треба да сноси некој и одговорност. Во ова смешна постапка ќе се видат, односно ќе се видат дека реално нема докази за ова за кое што обвинителството ме сомнич. Миле Јовановски, татко му на Боки 13 е пето обвинет за помагање при перење пари, а освен тоа е обвинет и за неовластено поседување три полуавтоматски пиштоли и муниција. Според обвинението, откако ги земал парите од Боки 13, ги уплакал на својата девизна сметка. Дел уплакал на сметка на Меѓународниот сојуз како поврат на позајмица, а дел подигал во кеш. Обвинителството за гонење организиран криминал и корупција бараат само продолжување на притворот на Мандик, на која мерката е определена пред 3 месеци.